Астролошка прогноза за подзнакот Овен за 2026 година. Ние го знаеме подзнакот Овен како една личност која што е доста храбра. Една личност која што е полна со енергија, која што не може да пронајде толку едноставно мир, која што е нон-стоп во акција. Но оваа енергија сѐ ќе се промени, и тоа од 14 февруар, па за следните 2,5 години, подзнакот Овен и неговата енергија комплетно ќе се промени. Значи, другите вас ќе ве приметат како една личност која што е повлечена, една личност која што е дистанцирана. Вашиот фокус ќе биде фокусиран кон своето тело. Ќе треба да се вратите наназад, да се повлечете. Вашата енергија ќе биде фокусирано кон вашето тело и ќе си се прашате каков впечаток оставам јас на другите, кога сум автентична или автентичен. Можеби ќе најдете некоја друга спортска дисциплина, каде што ќе можете оваа енергија на еден конструктивен начин да ја живеете. Голема поддршка ќе добиете од вашето семејство, од вашиот дом. Ако имате можеби некој план за да се отселите негде или барате стан или куќа, некоја нова имобилија, знаете дека до 30.6 имате една голема шанса и можност нешто ново да најдете или па нешто да продадете. Можеби и вашето семејство ќе се прошири во овој период. Од 1.7 па до следните 12 месеци ве очекуваат доста оптимистични времиња. Вашата креативност ќе биде сега пробудена. Планетата Јупитер ќе ве инспирира да вашата креативна способност да ја пронајдете и да ја живеете. Можеби ќе бидете фокусирани кон вашите деца или внучиња. Но ако сте сингл, можеби да се надевате на големи флертови, на големи изненадувања во љубовта. Како и да е, ви посакувам среќна година.